Општина Пробиштип меѓу трите најдобро рангирани општини во државата во однос на антикорупциски перформанси во спроведување на јавни набавки. Истражувањето го спроведе Центарот за граѓански комуникации. Градоначалникот на општина Пробиштип Драган Анастасов вели дека истражувањето и оценката е особено значајно за нив како општина и потврда дека правилно ги инвестираат парите на граѓаните. Ова е навистина едно големо признание за мене како градоначалник, секако и за моите колеги соработници. Години наназад пред се работиме транспарентно, но особено во делот на јавните набавки, кои што многу често знаат да бидат на удар помеѓу граѓаните или кај самите институции. Работиме пред се на постапки кои што се исклучиво во законски рамки, ова кое што деновиве актуелно тоа ви го потврдува. Ги користиме средствата на граѓаните само за граѓаните, односно правилно ги искористуваме средствата. И ваквото истражување кое што ја најде општина Пробиштип во топ 3 општините, за мене секако градоначалник значи, со тоа и на самите колеги во општината во тој правец и да продолжиме во годините кои што следат. Анастасов додава дека за него е од особена важност ова истражување и се надева оти ќе биде земено како добар репер за општините кои успешно и правилно управуваат со јавните средства, како што е општина Пробиштип, а се со цел да продолжат и во иднина, но и за оние институции и општини кои се со помала оценка, да ги коригираат своите недостатоци и да го подобрат своето работење. Истражувањето на Центарот за граѓански комуникации, кое е спроведено врз основа на 32 индикатори, и тоа за владата, министерствата и општините, ја вброи општина Пробиштип заедно со општините Кавадарци и Велес како општини со најдобри антикорупциски перформанси.